Студентите на студиската програма по археологија на Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гоце Делчев завршија со сондажните истражувања на два археолошки локалитети, по многу нешта уникатни и единствени во државата. Се работи за два археолошки локалитети, Узун Мери и Турски гробишта, помеѓу свети-николското село Мустафино и реката Немашница. Откриените артефакти се од камено време, односно од времето на неандерталецот. На локалитетот Узун Мери, кој не е познат претходно, тој е нов и по повеќе параметри претставува уникатен за македонската археологија. Овој локалитет претставува палеолитска станица, од каде при сондажното археолошко истражување откриени се само камени орудија, кои врз основа на првите анализи локалитетот го сместуваат во средниот палеолит, односно во периодот од 300.000 до 40.000 години пред нашата ера. Се работи за прво археолошко наоѓалиште од времето на палеолитот во источниот регион на државата, заради што со интензивни истражувања ќе се продолжи и понатаму, а самиот локалитет, кој е распослан на 1 километар квадратен, целосно ќе се обезбедува. Локалитети од овој тип, од овој период, среден палеолит, како што кажа и професор Нацев, хронолошката рамка им е од 300.000 до 40.000 години пред новата ера. И нивен изработувач или носител на таа мустириенска култура е неандерталецот или Homo neanderthalensis. Вакви локалитети досега се откриени низ целиот Балкан, во Бугарија, во Србија, во Хрватска, Словенија, Грција и така натаму. И со ова практично ја вклучуваме и Македонија во таа мрежа на таа палеолитска, среднопалеолитска култура. Артефакти од периодот на палеолитот најчесто се откриваат во пештери, додека вакви наоѓалишта како овие во Свети Николско се ретки и заради тоа и повредни за истражување. Засега се пронајдени само камени орудија, што упатува на првичен заклучок дека се остатоци од номадски локации, веројатно на мобилни групи на ловци, а не на локација на постојани живеалишта. Локациите детално ќе се истражат во рамки на проектот, чиј носител е Универзитетот Гоце Делчев, а финансиран е како капитален проект од страна на Управата за заштита на културно наследство на Република Македонија.